Ова прекрасно. Заблагодарам на сите делегати кои што ми го кажаа довербата, значи, денеска на собрание. И, значи, ќе се заложам за јакнење, реорганизација и постигнување на сите права на Србите во Куманово. Кои се вашите планови за Куманово? Значи, понатаму ќе настапиме, значи, за почетокот на чекор на реорганизација на партијата, каде што би почнале, значи, ново раководство на жените, биде изберено ново раководство на младите и сите оние, значи, помали тела партиски, така наречените подружници кај нас, ќе бидат или реизбрани новите раководства, или ќе бидат назначени нови луѓе и ќе почнеме со една поактивна политичка работа во Куманово. Па, значи, тоа ќе видиме. Тоа ќе покаже самата работа на терен и ангажманот на новото раководство. Ќе покаже каде што има потреба за промени, ќе има промени, каде што е добро, ќе остане така. Што веќе може да видите дека партијата е навистина стабилна. Самиот факт дека денеска на ова собрание, значи, присуствува 263 делегати од 280, покажува за каква сила станува збор и дека Демократската партија на Србите е навистина озбилна организација. Јас сум дипломиран политолог.